Од 1962 година, во повеќе земји од светот започнало одбележувањето на 27 март како Светски ден на театарот. Од пред 17 години пак, кон одбележувањето се вклучи и Македонија, со своите 12 професионални и поголем број аматерски театри и театарски групи во повеќе градови од државата. Меѓу нив е и Кочани, град во кој пред околу шест децении постоела професионална театарска сцена, а денес таа е само во сеќавањето на постарите Кочанци. Денешните генерации се едногласни дека театарот им е потребен, иако имаат малку време да размислуваат за него. Па нема време на работа. Од сабајле од 7 до 5 и нема време, ти кажам, не. Пошто тука во нашиот град нема многу театарски претстави, најчесто и затоа, како главна причина. Еднаш месечно. Еднаш месечно, бидејќи претежно одиме во Скопје. Тука театарот е многу помалку застапен во Кочани. Па, немаме баш многу време, ама треба да одиме со за некое време. Од школата организират нешто таму, ќе одиме. Слабо одиме, слабо. Напред кога беем помлад одеме, сега слабо одиме, слабо. И покрај десетината професионални актери и режисери кои во изминатите две-три децении дипломираа на драмските академии во Македонија и странство, во Кочани и понатаму не може да се зборува за професионална театарска сцена. Повремените изблици на театарско движење се сведуваат само на добра волја и упорност на поединци, кои со аматерските групи колку-толку одржуваат некаква театарска кондиција. Организирањето на драмскиот аматерски фестивал и две-три премиери годишно на аматерскиот театар во Центарот за култура, како и повремените гостувања на групи од страна, останаа единствената замена на Народниот театар во Кочани, кој некогаш му давал урбан шмек на градот, што, иако неколкукратно помал од денес, бил духовно многу побогат.